На 24.7.2026 година, во 23 часот и 55 минути во Радовиш, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Струмица, Одделението за внатрешни работи Радовиш, го лишија од слобода А.Н., 21 годишник од Радовиш. При контрола во патниот сообраќај, полициските службеници сопреле мотоцикл со радовишки регистерски ознаки кој го управувал А.Н. и по преземени мерки било констатирано дека го управувал без да поседува возачка дозвола. За настанот известен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава по член 297 од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило. На 24.7.2026 година, во 21 часот на улица Димитар Влахов во Кочани, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Кочани го лишија од слобода И.Г., 42 годишник од Кочани. При сообраќајна контрола, полициски службеници сопреле патничко возило Volkswagen Polo со беровски регистерски ознаки, кое го управувал и по извршени проверки било констатирано дека го управувал возилото без возачка дозвола. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок.